Новиот претседател на Собранието Талат Џафери ја следи практиката на премиерот Зоран Заев. Да видиме за што точно станува збор. Ланчо го имаме на линк. Ланчо? Да, студио, откако премиерот Заев ги отвори портите во владата, веднаш по него господинот Талат ги отвори портите во Собранието. Тој вели дека сега граѓаните ќе можат слободно да влегуваат во Собранието и да имаат средби со пратениците. Но граѓаните не се баш задоволни од ова. Тука сме на терен за да ги запрашаме. Извинете, едно прашање. Едно прашање, извинете. Како го доживувате отварањето на портите на Собранието? Добро бе, што не замислеа тие нас, бе? Дебили? Што, демек, ние не можеме сами да ги отвориме вратите, па Талат ќе го чекаме? Абе, дечко, за мене сите врати се отворени, јасно? Добар ден. Ние сме од Вчерашни новости. Едно прашање. Што мислите за отварањето на портите во Собранието? Па, јас веќе сум била таму и беше топ, онака, супер си поминав, хардкор, крваво беше, знаеш, и се запознав со премиерот лично и со пратениците, многу беше кул, многу, многу супер. Дали би оделе пак повторно? Дали би влегле пак во Собранието? Па, тешко е, јас сакам, супер беше, ама, како што гледаш, сум во домашен притвор и Да. Дали може ние со нашава екипа да влеземе само за да направиме едно... Добро. Си има работа човекот сега, тоа е. Ја више не знам што да мислам. Некои мислат дека треба да бидат отворени, други мислат дека не треба. Стварно не знам. Јас па сакам да кажам дека тоа е навистина, навистина добро и дека е убаво да има транспарентност, па и ние поблиску да бидеме до граѓаните. Да. Може ли ја да кажам нешто? Јас се слагам со колегата, тоа е добро, ама ние секако влеговме многу одамна во Собрание.